Каква е состојбата, господине Николовски, во македонските медиуми? Зависи од кој поглед се гледа, но и од било кој агол да се гледа, таа е исклучително лоша. Од различни агли е само полоша и полоша. Проблемите се наталожуваат и немаат излези за решение. Секоја година сме сведоци на крахирање на медиуми, особено во внатрешноста на државата. Печатените медиуми речи си да исчезна, има уште неколку кои што жилаво се борат да обстават на пазарот. Интернет просторот си ја зема својата улога на доминантен медиумски сервис веќе за граѓаните, но во состојба како што функционира е поприлично, создава поприлично нелојална конкуренција на начинот на кој што функционира, така што медиумите во Македонија имаат сериозни проблеми, особено проблематични се односите од начинот од финансирањето до социоекономскиот статус на новинарите, снимателите, фоторепортерите, медиумските сите работници, како ги нарекуваат во таа сфера. Генерално, мислам дека ако не се преземе иницијатива од самата новинарска фела за наоѓање начин за решавање на некои прашања, се полошо и полошо ќе станува во медиумите, а она што е најважно, што мене ме загрижува, е што тој процес практично ќе доведе до изумирање на подолг рок на новинарската професија, затоа што веќе никој во Македонија не сака професионално, сериозно и одговорно, или како да наречам, или професионално во смисла на единствена професија да му биде новинарството. Се повеќе новинари стануваат политичари, се повеќе новинари стануваат луѓе кои што преку интернет просторот и фейк њуз процесите или кликбајт сајтовите преку социјалните мрежи креираат процеси на заработувачка. Генералната слика не е добра и мислам дека Сдруженијето на новинари на Македонија во својот 4-годишен иден мандат, без разлика кој ќе биде председател или начело на таа организација, мора сериозно да влезе во овој процес, да се најде заеднички начин како да се помогнат и медиумите, и новинарите, и професијата, и фелата, и медиумскиот бизнис, генерално, но во рамки на она што подразбира професионален медиумски занет, професионален медиумски бизнис, а не подршка на спорадични или странични иницијативи кои имаат повеќе за цел да го урнисаат угледот на новинарството. Тогаш, која е вашата конкретно програма со која што ќе ја барате довербата на медиумските работници во вашата кандидатура за председател на иден председател на Сдруженијето на новинари? Јас имам неколку идеи и иницијативи за кои што сметам дека Сдруженијето на новинари во Македонија досега беше многу пасивно во поглед на тоа. Значи, програмата, условно наречена, е поделена во три аспекти, тоа е структуралноста на функционирањето на самото ЗНВ, начинот како тоа требало да функционира во иднина. Втората е активноста, и третата компонента е иницијативност и вклученост во процесот. Ќе почнам од последниот дел, за кој што мислам дека Сдруженијето на новинари на Македонија досега е најпасивно во поглед на тоа. Ние не можеме да ги затвараме очите пред она што ни се случува во јавноста, а ги имаме сериозни проблеми. Ќе тргнам да речеме од ситуацијата на печатените медиуми. Печатените медиуми во моментот се поставени во ситуација да се борат на пазарот колку што можат и како што можат, и покрај нели налетот на интернетот кој што го имаат, на кој што се судираат, темпото на работа, слабите плати. Од една страна имаме ситуација кога државата овозможи некој начин на субвенционирање на одредени трошоци на печатените медиуми, но таа субвенција оставена на ситуација на добра волја на министерот наутро кога ќе се разбуди. Дали ќе има, ако има буџетот сега доволно средства, ќе дадеме толка процент. Ако не, нема да дадеме толка процент. Значи, мојата идеја е дека ЗНМ мора да даде подршка за законска регулација на таа на тој начин на субвенционирање или подршка на печатените медиуми. Пропорционално како и што во рамки на она што заедницата во таа сфера на медиумите се
ќе се договори, ќе се нормално да биде тоа рамномерно за сите медиуми, но и на се подржат и помали по-специфични печатени изданија на маргинализирани групи или на локални изданија на медиуми во внатрешноста, но мора да има законска релатива да не зависи од волјата на властите. Јавните кампањи е прашање кое што е отворен процес во Македонија, за нама има став дека ние сме против, ама тоа не води кон решение. Јавните кампањи не треба да бидат, треба да ги има, затоа што ги има во голем процес, во најголем дел од Европската Унија и секаде во светот, но тие мора да бидат кампањи кои ќе се однесуваат да ја контролираат владата, да не ја злоупотребува, не да ги казнува, медиумите. Значи, ЗНМ во тој процес мора да биде активен чинител, вклучен, да дури и во тоа тело кое предвидува законот за одлучување што е јавна кампања, да има свој представник, да има представник од експертската јавност кој што ќе одредува тоа е јавна кампања и може да се финансира во распоред на транспарентна распределба на сите медиуми процентуално во зависност од тоа како ќе се договорат. Третата варијанта за која што сметам дека е многу важна е иницијативата за регулација на, односно не за регулација, за регистрација на интернет портали наспроти регулација. Ние секогаш бегаме од аспектот, мислејќи дека на тој начин ќе вршиме цензура или регулација на интернет. Интернет просторот никој не може да го регулира, затоа што мојата Facebook страница, вашата Facebook страница, вашиот TikTok профил или било кој е на некој начин медиум од кој што вие дури и да можете да заработувате ако склучите договор со Facebook, со Twitter, со YouTube. Но кога ќе склучувате договор со нив, тие ви бараат основни параметри од лични податоци, до трансакцијски сметки, кои стои, како стои. За тоа едно, за да можете да создавате бизнес, но и да можете да ве регулирате или блокирате ако ширите фейк нјуз, говорно омраз и така натаму. Мојата цел е дека ние мораме да ги ставиме вистинските интернет портали, медиуми кои се занимаваат со истинско новинарство, да им даеме шанса. На крајот од денот не мора сите, затоа што вие не можете да натерете некој да се регистрира по законот, може да функционира надвор, но можете да го условно кажеме условите за да влезе на таа страна ако сака да учествува во условно кажано оние јавна распределба или подршка на јавни кампањи, јавно рекламирање, особено во избори. Ние имаме ситуација, сега пред избори се формираат политички партии, стотици портали, кои што најголем дел ги собираат средствата од изборни кампањи. Ставот мој е дека треба да се регистрира, односно, отворањето на интернет медиум мора да биде исто како и печатен медиум. Таму не регулирате содржина, не регулирате ништо, но и мора да има 4 или 5 ситуации кои што мора да ги исполнувате. Во централниот регистр постои сега шифра на дејност која се вика издавање на интернет медиуми, кога ја користат, не знам. Но при регистрација да добиете решение треба да правите да имате правен субјект, нормално со сите препратни податоци, кој е собственик, како е собственик, уредник, управител, жиро сметка податоци. Вториот аспект на тоа е мора да имате домеин закупено на МК, не ком и остали, но мора да биде домашен домеин и домеинот трета, според мене третата важна компонента е тој домеин да биде регистриран на правниот субјект, не на физички лице. И четврто е сето тоа да го имате јавно објавено на својот интернет портал, јавно видлива, транспарентна информација кој и што е собственик, управител, главен уредник, редакција на тој портал. Од тука натаму добивате решение за регистрација и врз основа на тоа функционирате на медиумскиот пазар како регистриран интернет медиум. Има уште многу други, например, сметам дека треба да се донесе закон за МИА, да се МИА Државната агенција стане вистинска државна агенција, сервис на граѓаните на државата, не да биде зависна од владата, затоа што знаете, таа е агенција која е оформирана и која функционира и ги именува директори, управен, надзорен одбор, владата со одлука на владата и тоа не е добро за демократијата и не е добро за независност и професионалноста на самата агенција, затоа што зависи од одлука на некој, може би, поединец, утрово ако се разбуди, не му се допаѓа на основната страница на МИА и ќе бара да бидат
санкционирам, мојот став е дека директор управен одбор, надзорен одбор треба да се бира во собрание, со што поширок легитимитет, па дури двотретинско мнозинство, да речеме, како што е во многу други, држави. Тоа е начелно околу тоа. Ставот е дека мора да се работи како ЗНМ на подобрување на статусот на социоекономската состојба на новинарите, мора да се воспостави сериозен договор со синдикатот на партнерство и рамномерно учество и заеднички на притисок врз институциите, бизнис велата, државата, да се регулираат три според мене клучни работи. Тоа е незаплата во новинарството под државната просечна плата, да за бенефицирани стажови, каде може и како може, ако може само за снимателите, нека биде само за снимателите. И третата компонента е да за подпишување колективни договори во медиумите, но за сето тоа мора да се бориме заеднички сите заедно. А веќе постои регистар на професионални медиуми? Да, ма тој знаете како... Дали, според вас, очиглено, пак, ако ве сватив, бидејќи сакате да направите, тоа е вие дел од програмата на нов регистар, нешто има што не е исправно во тој, според ваше мислење, или не можете да го... Не, тој регистар на про медија може да си постои, тоа не е, но тоа не го решава проблемот, за тоа што, например, кога вие имате изборна кампања и кога Државната изборна комисија дели средства за рекламирање на портали, та чита што пишува во законот. Не разбирате? Промедија е невладина организација која обединува членки на принцип на саморегулација кои ги почитуваат. Например, јас кога го видов, гледам листот на Промедија, јас, например, имам сомнеш дали сите таму се професионални во тој аспект, да речеме, карикирам. Но не е важно, важен тој аспект. Важен е да биде законска регулатива за да можат државните институции да бидат ограничени на кого ќе може да му дадат пари. А тоа се регулира само ако е напишано во закон. Вие не можете во Државната изборна комисија председател и членовите ги речете вие ќе давате сега на избори само на тие членки на Промедија. Например, може да има портали кои се многу попрофесионални, многу поодговорни, да речем, во целиот медијски бизнес, едноставно не сака да бидат членки на Промедија, карикирам. Но и за да може тоа да функционира, мора да биде ставено во законска рамка за да го ограничи државниот орган и институцијата каде и како. Тие читаат закон и вика, тамо пишува, може да се рекламираме во регистрирани интернет портали во Централен регистр. Да, и ти вика, документ за регистрација. И сега, и да стои обратна ситуација, членки на Промедија пак мора да се менува законот, ме разбирате, пак е тоа некаква законска регулација. Но, според мене, поисправно е да имаме регистриран правен субјект. Нормално, кој сака, ќе функционира. Тој што не сака, ќе си направи на ком, ќе си направи Facebook на профил, ќе си направи YouTube канал, и пак ќе си има ситуација. Но, ќе биде лимитиран да може да користи државни средства за ширење на неговата, условно кажем, вистина или невистина. Кажете ми, Македонската асоциација на новинари, дали уште е активна, дали постои, дали МАН, дали вие сте член дел од тоа или не? МАН, јас веќе долг период немам соработка, таму предпоставам дека постои, затоа што знам дека Ивона е, мислам дека председател. МАН беше една иницијатива која се за реоформирање во периодот откако после изборното собрание кое што беше организирано 2010 година во ЗНМ на со подршка и на голем дел после членови на МАН со подршка на тогашниот избор на Насер Салвани со идеја да се направи обединувачко здружение на новинари во периодот 2-3 години подоцна од изборот на тоа на тоа раководство, работите тргна во друг правец од ветуваното обединување или заедничко дејствување, она за кое што и денеска зборувам и тоа што зборувал, немаше ништо и се појави иницијативата за реструктурирање на МАН, која е основана, чинам, некаде 90-ти години од Илија Максимовски, Никола Младенов и не знам кои беа други новинари, но веројатно и тој процес не заживеа и се доведе во сосема друга ситуација да се случи па дополнителна поделеност на новинарската фела и затоа велам дека веројатно му треба да се стави точка крај на таквите поделеност. Секој може да се организира здружение на новинари каде и како сака да функционира, тоа е негов легитимен
Просторно сметам дека мнозинството на новинари во Македонија професионални треба да бидат во домот за новинари.